Утре на 15 ноември ќе биде објавен последниот повик за давање под закуп државно земјоделско земјиште, рече заменик министерот за земјоделие Зоран Конјановски. Ваквата одлука, вели тој, е донесена по обезбедените информации од директните средби со земјоделците и досега објавените 17 повици на кои се доделени 3707 хектари државно земјиште. Најголем проблем имаа земјоделците кои има овошни и лозови насади на државно земјиште без договор за закуп. Тоа што склучивме нови 1650 договори и на некој начин легализиравме нови 3700 хектари плодно македонско земјиште обработливо, каде што беа посадени лозови насади и овошни насади. На 15 ноември ќе излезе последниот јавен повик, сакам да повторам тука, последниот јавен повик за така наречена легализација на веќе посадените овошни насади и лозови насади, со тоа што конечно ќе се стави точка на оваа проблематика. Сакаме да го завршиме овој процес во интерес на земјоделците, но уште еднаш сакам да напоменам дека овој ќе биде јавен повик кој за последен пат ќе биде објавен од страна на нашето министерство, а после тоа ќе го промениме законот и нема повеќе да има можност за легализација на вакви веќе насадени овошни насади на државно земјоделско земјиште. Конјановски апелираше до земјоделските стопанства кои се уште го немаат решено проблемот со земјоделското земјиште, навремено да обезбедат геодетски елаборат и да поднесат понуди за закуп. Од ресорното министерство информираат дека најнискиот износ на годишната закупнина по хектар, што можат да го понудат заинтересираните понудувачи, ќе биде во висина на просечната годишна закупнина во регионот за давање на земјоделско земјиште во државна собственост под закуп, постигната во последните три години.